почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани, еве денеска остваривме работна посета на полицијското одделение во Ранковци и на полицијската канцеларија во Стара Новиќа. Особено ми е задоволство што имавме можност денеска да ги промовираме практично овие два реконструирани објекти и со нив бројката на реконструирани објекти со енергетски материјали, значи објекти кои што се градени по најсовремени стандарди, се вкупно 58 објекти. Овие две полициски станици се полициски станици кои што фаќаат една огромна територија, иако како општини навистина немаме нарушување на безбедносната состојба, таа е мирна и стабилна, без никакви индиции дека може да биде нарушена, меѓутоа сепак беа полициски станици по приоритет кои што беа во многу лоша состојба. За двете полициски станици, значи се променети и ПВЦ столарија, поставена нова, пробни конструкции, грејење, парно, кое што досега не беше во функција, секако дека воспоставени или изградени се нови тоалети во рамките на објектот, а тоа го немаше предходно, и завршена е фасада. Така да, ова представува една мотивација за сите вработени полициски службеници во овие две полициски станици. Меѓутоа, ова е добро и за граѓаните кои што треба да ги остваруваат своите права и обврски овде во овие полициски станици. Најавувам дека во Стара Новогорично од полициска канцеларија ќе го смениме статусот на полициско одделение, заради тоа што имаме зголемена фреквенција. Се наоѓаат неколку туристички локации, локалитети во општина Стара Новогорично. Тука е и меморијалниот центар Пелинце, тука ни е и Кокино, обсерваторијата и многу други. Зголемен број на викенд куќи, значи се зголемува бројот на жители генерално во општината и фреквенцијата на дневно ниво. И токму заради тоа нашата одлука е да го зголемиме, односно да го подигнеме нивото на оваа полициска станица, практично да го вратиме на ниво на кое што беше предходно. Така да благодарам на двајцата градоначалници на општина Ранковци и на градоначалничката на општина Стара Новогорично за подршката во реализација на целиот овој проект. А секако дека после создавање на вакви услови, полициските службеници се помотивирани и од нив ќе барам поголем ангажман и активности на територијата на овие две општини, заради тоа што безбедноста е приоритет број 1 за сите нас и таа е многу важна за развојот на двете општини. Благодарам.